Ве поздравувам сите од мое име и од име на нашето здружение од град Кавадарци. Ви посакувам да биде сѐ во најдобар ред, да биде фер-плеј играта, убаво да се дружиме. Горди сме што како домаќини денес во Основното општинско училиште „Гоце Делчев“ во Кавадарци се одржува овој настан, а тоа е републички државен натпревар од Здружението на слепи лица. Моментално учествуваат девет екипи. Значи, ете да дојде до израз дружењето, забавата, хуманоста. Знаеме дека тоа е една од најубавите човекови особини кои што треба да ги поседува секој човек. Сакам да ве поздравам сите, да ви посакам едно топло добре дојде, да учествувате, да се забавувате и нека победи најдобрата екипа која што тоа го заслужува. Важно е да се учествува, меѓутоа победата секако дека е добредојдена. Најпрвин, од мое лично име и од име на Националниот сојуз на слепи на Република Македонија, од име на Спортската федерација на Република Македонија и од име на градот, организатор и домаќин, Здружението на слепи Кавадарци, сакам да се заблагодарам јавно на Основното училиште „Гоце Делчев“ како установа, на госпоѓата Весна Крстева, која што ни овозможи денеска, утре и задутре непречено да течат нашите натпревари тука. Сакам да се заблагодарам на госпоѓата Весна, чие презиме не го знам, менаџер во хотелот Унипалас 2, која што исто така ги отвори вратите за сите нас. Имаме пријатно сместување за многу поволни цени. Сакам да ве поздравам, да ви посакам пред сѐ убаво дружење, второ, да ви посакам пријатни спортски мигови. Спомнаа пред мене соговорници дека е многу важно да се, овај, настапува. Втора цел е да се победува. Ја како бивш спортист, оваа енигма ја почитувам, меѓутоа не сум се согласувал. Мене ми било битно да победам. Али спортски да победам. И на сите вас посакувам победа во тој спортски дух. Нека победи спортот меѓу нас, нека победи дружењето. Турнирот го прогласувам за отворен.